Важи за сите, јас повик од него дадов како председател на СДС, како премиер, како прв човек во извршната власт. Секој ќе се ја носи својата одговорност, има и политичка, има и етичка одговорност, секој со својата одговорност во делот на постапките. Ако има одредено образложение за одредени работи, а народот тоа го сваќа, јас немам воопшто проблем со таа работа. Но ако нема образложение, ако нема критериум, ако нема нормативи, ако нема транспарентност, ако не се видело конкурентноста, јас знам и луѓе кои што се членови на семејството на одредени функционери, кои што добиле пета шанса, првите четири биле испуштени. Некои чекале по 20 години. Чека денеска, без разлика од кој профил се, треба да добијат шанса еднакво сите да работат. Но при тоа болно е, јас го разбирам, кога гледате дека има протекционизам, посебно кој е политички. Тој треба да го отклониме. Колку побрзо тоа го направиме, јас сум убеден дека Македонија, односно Република Македонија, Република Северна Македонија, ќе биде се попримамливо место за живот на младите луѓе, за да не ни бегаат надвор од државата.